Добар ден и голем поздрав до вас, почитувани гледачи, и добродојдовте во уште едно наше ново дружење и ново издание на денешната Ние и Вие. Во продолжение, јас би сакала да ви најавам еден фестивал, чиј што денеска е последен ден, на кој што навистина би сакале да ве поканиме. Станува збор за петтиот поред меѓународен филмски фестивал за морални и духовни вредности, Богородичен покров, кој што започна во понеделникот. А сите детали околу овој фестивал денеска ќе ги разговараме со основачот и директорот на фестивал, госпогица Зорица Костовска, која што исто така е телевизиски и филмски продуцент и теолог. Добро дојдовте во нашата емисија. Добро ве најдов во канал 5 и сите вас. Благодарам што одвоивте време за овој фестивал. Баш ми е драго што денеска се видовме заедно со оглед на тоа што кажав и во најавата, денеска е последен ден од фестивалот. Но јас би сакала, Зорица, да поразговарам малку повеќе за тоа. Прилично и доста читавме во медиумите за фестивалот. Сакам да им кажеме на нашите гледачи поточно што се случуваше од првиот ден на отварањето па се до сега. Ако дозволите прво да кажам за самиот фестивал и за луѓето кои всушност се дел од него, сега, како тим, нели? Овој фестивал е основан на 2016 година. Тогаш беше првото издание на фестивалот. Основан е од мојот сопруг Коле Овановски, кој за жал се упокои, монтажер и режисер во Македонска радиотелевизија и автор на илјадници телевизиски програми од разни жанрови, кои се дели од историјата на Македонија и од историјата на Македонската православна црква Охридска архиепископија. И од мене Зорица Костовска, како што веќе спомнавте, која што имам 35 годишни искуство во доменот на телевизијата и филмот пред се, но и како теолог добив желба и голема провокација да тоа што го научив во позрела возраст на Богословскиот факултет, да го споделам и да го подарам на луѓето кои што го имаат како насушна потреба од духовен аспект. Инаку да не заборувам, сепак би сакала да спомнам дека во програмскиот совет на фестивалот исто така многу авторитетивни личности. Пред се, почесен председател на фестивалот е професор доктор Јован Таковски, протојер Ставрофор. Он е добитник на Златен орден Свети Климент Охридски од највисок ранг на државно ниво, бидејќи и го велиме современ Свети Климент, затоа што единствено ги има преведено сите богослужбени книги на нашата црква, како што некогаш таа го правеле, нели, Свети Кирил и Свети Климент, за да ние можеме сега да си ги разбереме нашите книги богослужбени на македонски јазик. И многу други преводи од многу јазици, он говори многу светски јазици и стари јазици, така да имаме еден извонреден авторитет за почесен председател на фестивалот, кој што сите го сакаме и за што сме многу благодарни. Во програмскиот совет се исто така видни личности. Тука е Антонио Митричевски, интернационален режисер, со неговата присуство само тоа е поддршка, нели? Тука е Драги Таневски, легендарниот Драги Таневски, кој што сите го знаат, па и вашиот снимател. И тој е, исто така е добитник на големи и вредни интернационални признани од целиот свет, директор на фотографија и ткаен во Вардал филм и во МРТ и во историјата на МПЦ и на Македонија. Тука е исто така Јоко Ѓорѓевски, професор доктор Јоко Ѓорѓевски. Тој е декан на Богословскиот факултет во Скопје, Свети Климент Охридски и поранешен амбасадор во Ватикан. И со нас е и директорот на кинотеката, каде што го снимаме овој прилог, е филмологот и експерт за овие настани, господин Владо Ангелов. Навистина имаме една врвна и професионална и експертска група за овој фестивал. Е, сега, како поминавте од самиот почеток? Како започна отварањето на фестивалот? Тоа беше во понеделникот на 21. Да, имавме и овој пат извонредно свечено отворање, зашто навистина добивме честитки од сите присутни, бидејќи програмата беше концепирана така што и оваа година, и секоја година тоа го имаме, им ги покануваме да говорат со кратки говори луѓето што го поддржале фестивалот, да тие проговорат со својот авторитет и со присуство за тоа
Зошто ни се толку важни духовните и хумани вредности денеска во општеството, во светот, за човештвото и на тој начин придонесуваат фактички за нивна промоција кај аудиториумот и воопшто кај луѓето. Со нас беа на првиот ден на свеченото отворање и говореа прво рускиот амбасадор, господинот Сергеј Базникин. Затоа говореше и господинот на неговата екселенција, господинот на унгарската амбасада, господинот Ласло Иштван Дукс. Исто така, ги имахме видеозаписот, говореше и господинот амбасадор, неговата екселенција Мирослав Томан на Чешката република. И бидејќи беше одсутен и заменикот амбасадор на Романската амбасада, дел од амбасадите се од првиот фестивал до сега со нас во континуитет и до сега имаат поддржано околу 10 амбасадори и амбасади. На вистина имаме извонредна поддршка од дипломатскиот кор, тие ги препознаа вредностите на овој фестивал. Не би сакала да говорам за некои актуелни теми, но жалам што уште кај нас тие не се препознаени, така да ова е резултат на љубовта на еден голем број на волонтери и се надевам дека за овие вредности конечно ќе има слух и нашите институции и нашата држава. Така, кажете ми, која е главната цел на Богородичен покров? Главната цел на Богородичен покров, супер кратко прашање, ама ударно, браво Јелена, е да во овој искомерцијализиран свет, каде што се наметнува дека највредно и единствено вредно, вреден е престижот, славата, комфорот, материјалните добра, едноставно профитот и трката нели кој или егото и слично, дека тоа се лажните вредности на овој свет, на вистина, и дека не смеат да ги забораваат вистинските вредности, да ги подсетиме, да ги потикнеме, да ги насочиме, да знаете, ако некој нема такво искуство, тој не знае ни со што да споредува. Затоа што мисли дека ова е нормално, ова е природно, ова треба. Он не ни знае за изворот, посебно зборувам за помладите генерации. И во таа насока би сакале, значи, да ова преросне во еден мултимедијален проект, каде што се обратиме како таргет групи на помладите генерации, да почнат повторно да им се придава на значение и да се негуваат вредностите духовни, етички, семени, хумани. И затоа имаме избор на филмови кои не се само христијански, туку голем број на филмови каде што всушност има јаки приказни историски, биографски на луѓе кои што даваат со својот подвиг, со своето јунаштво, со својот живот, даваат пример како може да се допринесе за човештвото. А видете, ако со нашиот труд, со нашиот ангажман во животот, вели еден од авторите, не допринесеме за добробит на луѓето и за добробит на човештвото, тогаш прашање која е смислата на тоа ние што го работиме во својот живот, затоа што ќе се потроши љубовта и кон материјалните добра и така натаму, и потоа луѓето паѓаат во депресија и се осамени, нели? Бидејќи тоа не ја исполнува душата. Ви имате одредени вредности кои што мора да се духовни за да го исполните духовното. Тоа е таа духовна храна. Ако ја немате, значи еден дел сме празни. Како што има потреба телото да се храни за да обстојува, така има потреба и душата да се храни за да она обстојува и се негува и за да имаме здрава душа, така би рекла. Затоа нели многу се збори, барем ние тоа сме го слушале, луѓето кои што имаат многу повеќе материјално се многу повеќе несреќни. Луѓето се прашуваат зошто е тоа така? Затоа што нивната љубов оди кон материјалното. Па не можеме ние со обична храна да ја исполнеме душата затоа што таа не е од материјален карактер. Така.
Znači, ta jednostavno od drug karakteri se hrani so druga hrana. I tokmo to, ako nije treba prvo samite da si rabotime na sebe si, ako sve koji raboti na sebe si, toga sve to će biti mnogo podobar. Nije site se obiduvame da go podobrime, da zboruvame kako bi trebalo da bide svetot. Međutim, prvo trebame preko site ovije primjeri što imame na filmovi i na vo site drugi disciplini, da se preispitame sebe si, kakvi sme nije. Ako se koji uspe da bide podobra ličnost, toga će bide i svetot podobar. Така. Мислите ли дека ева сега за време на оваа пандемија неколку месеци веќе живееме или во таков хаос како што живееме, мислите ли дека луѓето имаа шанса да се вратат кон себе и кон корените, дека тоа беше како добрата страна од себе, ова е добрата лекција која што научивме и дека треба да се погледнеме во себе и да видиме кои сме и што сме и дека животот нели не зависи само од материјалните добра? Па секако дека има лекција. Целава приказна во овој период и добро сте ја воочиле, затоа што едноставно овој вирус и оваа пандемија всушност има позадина. Значи, позадината е борбата помеѓу доброто и злото. Борбата помеѓу светлината и темнината. Кој кому служи и кој кому сака да служи? И во суштина, ние сакале, не сакале, тука нема средина. Мораме да се одлучиме дали припадјаме на доброто, по кој пат ќе одиме. Или овакво, или за жал, ќе бидеме изгубени личности и некогаш тој цех ќе мора да се плати. Така е. Кога сме веќе кај филмовите, би сакала да ве прашам во колку филмови дневно одат или како ви е распоредот на филмовите? И филмовите се секако со македонски превод со оглед на тоа што доаѓаат од другите земји. Да, филмовите се со македонски превод, извршивме превод, титлување на филмовите. Филмовите се од Русија, од Чешката република, од Романија, од Франција, Унгарија. И сите филмови оваа година има своја возвишена порака. Ние под Богородичниот покров сакаме Пресвета Богородица сите да не заштитува и на овој начин да измолиме и од неа и од небото заштита за сите луѓе во светот, затоа што тоа е една голема сила небесна која што многумина за жал ја подценуваат, но навистина пред се Богородица е еден совршен пример каков треба да биде човекот, таа е историска личност, таа е земна личност, покрај тоа што има друга теолошка димензија, нели? И доколку ние тежнееме да сме такви, тогаш ние сме, значи, повисоко духовно, поблиску, да не биде верата повисока и да се креваме повисоко. И знаете, тогаш не сте достапни за стравот, за слабостите, зашто на небото нема ни страв, ни болест, ни грижи и така натаму. Што повеќе сме повисоко, тоа сме понедостапни. Од друга страна, ние сакаме на овој начин да ја славиме и на луѓето да им кажеме, повеќе молете се за своите ближни, молете се за државата, молете се за цел свет, молете се за народите, за доброто да победи. Бидете добри, сакајте се, почитувајте ги семените вредности. На тој начин ние ќе го множиме доброто и на тој начин, видете, во светлина не може да има темнина. Што сме посветли, помалку простор има за темнината, не? И оваа казанска икона, ако имаме малку време, сакам да споделам нешто што го кажав на свеченото отворање. Не е случајно, значи со оваа казанска икона која што е заштитничка на Русија, чудесна е навистина и на цел свет, многу војни се добиле во Русија. Историски војни и значајни. Значи, има многу чудена Богородица во светот, има 364 икони чудотворни незени и така натаму. И јас го кажав, за градот сега не можам да се сетам, но битна е поентата. Во Татковинската војна
koja je bila Rusija i kada što trebalo da se faktički Rusija da je izgubi vojnata na jedan od gradovite, neka mi prosta gledačite, imaše mnogo informacije pa svega ne možem da se setam, no porakata neka ja primat. Rusite imate izgubena pozicija. I odjednaš, Germancite imat najsovremeno oružje, nadmnutni se so vojnici, so se, dobijena bitka. I odjednaš togašnji od Niven vladika veli stop i dojadjat sveštenstvo, dojadjat vladici, so čudotvorna ikona Kazanska. Ima dolga prikazna zašto se vika Kazanska i kako je najdena. I v sušnost, vo prvite redovi, ne odat vojnici, odat sveštenici, su ikonata. Prvo se pravi moleben, litija. Za žal, kaj nas ne se pravat liti so molitvi, bo gradot i okolo gradot. Rusite to, verujete, go pravat i so avion. Znači, kada što imalo čuma, so ima mnogo čudotvorni ikoni, tamo kada što pravat obikolka so avion od sveta ikona, a čumata, vo toj del ne vlegova, ne može da vleze. To je bukvalno izmolena intervencija za zaštita. I ovo svega što bi kažem vam, ne se teološki prikazni. Ovo se istorijski fakti, može da se najde na internet, Kazanski ikona neka, otčuka koji saka, ima mnogo ovakvi prikazni fakti potočno. I što se slučiva? Odjednaš Germancite paljad na kolena, dele se pobijeni, ogromen broj ljadnici zatvoreni i vikata Madona, što znači Bogorodica, i odjednaš znat koji je na stranata na Rusite. I faktički oni ja gubat borbate i velat, ne možev me da ispali me, nije to jedan kuršum. Celo to najsovremeno oružje mi otkaža. Znači, zamislite koja je ta sila koja što nije pocenuva me. I želbata je i sloganote ovoj pat, Presveta Bogorodice i site sveti, molete go Boga za nas i Kazanska Bogorodice spasine. Така, да. Имена вистина многу интересни приказни, како што каже и господја Зорица, можете да ги изгуглате сите тие на Така, подсетување е ова. Да, едно мало подсетување, но да, и мислам дека ова е доста интересен поттик да ги поканиме и гледачите да дојдат денеска во кинотеката на Македонија, затоа што денеска е последниот ден, така? Така, имаат можност да погледаат еден прекрасен руски игран филм, една трогателна драма меѓу едно девојченце малечко кое што ја бара среќата во животот и еден ранет чеченски војник која неа ја спасува и пораката е доблест на невина пожртвуваност и љубов после што се случува. Ќе биде тука повторно и господинот неговата екселенција рускиот амбасадор со нас вечерва. И потоа имаме еден романски филм, Брадул, за еден духовен центар, за еден духовен манастир, каде луѓето се откажуваат од светот и го избираат по тесниот пат, оставајќи своји семејства, пријатели, сакаат да се приближат до небото и до Бога, и до Бога да бодат еден воздвишен живот. Значи, тоа е тоа што може да го видат вечерва во 19 часот. И секогаш е влезот слободен за нашите проекции, бесплатен е. Тоа да го напоменаме. Така да се добредојдени сите. Да, ве очекуваме, да, ете една, се надевам дека после денешната емисија навистина ќе дојдете тука во, како што кажа, во кинотеката на Македонија, сите мерки за заштита се преземени, киното е наотворено, што го прави уште поуникатно, што го прави уште поуникатен филм од кој што ќе го гледате. Имате два филма, можете да се берете кој сакате и навистина доживате во целиот овој настан. Зорица, ви благодарам многу за денешното дружење и се надам дека почесто ќе се гледаме и дека почесто ќе имаме такви настани во иднина. Ви благодарам многу и на вас и благодарам што ете со вашиот прилог и вашата телевизија ги негува овие вредности. Да, секогаш ви благодарам уште еднаш. Благодарам. Останете на програмата на канал 5 телевизија почитувани гледачи, ние продолжуваме понатаму. Имајте убав ден.